Ми, що є за вас соціальна правда? Соціальна правда, найгумана правда є тут. За всеки може да си ги оствари основните потреби за живот, без да зависи от околината и работното место или било що друго. Смятате дека властите узурпираат граѓанскиот простор? Мислам да. Знаете што е социјална правда? Социјална правда? Не. Дали тука во Струга постои говор на омраза? Па ја мислам цела Македонија постои, не само да во Струга. Што знам ја социјална правда што е? Има ли, сметате ли дека имало Македонија социјална правда? Не знам кога ми да ти кажа. То... Не си има интересирано што и што како. Има ли тука говор на омраза? Не, нема. Нема, во Струга нема. Овде живеат сите заедно исто. Македонци, албанци, сите роми, сите заедно. Нема тоа. Во Струга нема, во друго место не знам. А не мислим дека има социјална правда. Пошто некој има многу, некој нема ништо. Има ли тука говор на омраза? Па, мислам дека има. Во што се состои најчесто? Па најчесто политикантите го прават тоа, пошто некој многу крале. И сега за да го бранат тоа што го крале, сварат социјална омраза. Социјална правда. За мене е нешто многу важно, меѓутоа мислам дека не постои и треба да се работи многу напред. Заја околу тоа. Дали има говор на омраза? Во Македонија колку да сакаш? А дали мислите дека властите го узурпираат јавниот простор на граѓаните? И тоа како? И тоа како? Не се внимава заја околу тоа. Не се внимава кој гледа деца, младите понатаму како треба да одат. Но истина е проблем. Социјална правда, тоа што да сме подеднакво со приходи. Има ли социјална правда во Македонија? Нема. И неќе ни има. Има ли говор на омраза? Многу. Во што се состои најчесто? Па најчесто кај партиите. Нема социјална правда. Тоа е. Дали има говор на омраза? Овде во Струга немаме. Да, говор на омраза, сите живееме заедно и убаво ни е. Социјална правда да има правда меѓу луѓето. Така на секое поле. Добро, кажете ми, дали има говор на омраза и во што се состои? Има говор на омраза. Социјална правда. Сигурно не е од економски карактер терминот, али во секој случај поврзано е со нормалното економско живење на населението. Ако предпоставиме дека на месечно ниво има редовни примања, тогаш и социјалниот долг ќе биде во ред, ќе биде коректен. Има ли социјална правда во Македонија? Што мислите? Мислам дека нема. Мислам дефинитивно дека нема. Да се надеваме дека тој дел, во тој дел ќе се подобри состојбата. Има ли говор на омраза? Не. Конкретно за во Струга, ако станува збор, мислам дека не. Јас тука сум од дете, да речам, се живееме исклучително добро. Мислам дека нема, со исклучок на последни случувања од бившиот, да речам, градоначелник, и тоа меѓу народот, верувате, тоа абсолютно не се чувствува. Кажете ми, дали сметате дека властите го узурпираат јавниот простор на граѓаните? Не сум забележал, искрено речено. Ние секојдневно контактираме, се движиме. Не би рекол.